Иако медиумите надлежните изминати од период најавуваа финиш на истрагата за бегалец од Лјупчо Палевски Палчо, неизвестно е до која фаза е истрагата и кога може да се очекува обвинение. Кривичниот суд веќе го оцени обвинението за неговите соучесници и го распореди кај надлежен судија. Палчо минати од месец даваше искас пред обвинител и вина, но со оглед на одговорите од обвинителството, тешко дека летово тој ќе влезе во судница. Од обвинителството со кус одговор за фазите и текот на истрагата, се уште се преземале действија. Во предметот се преземаат истражни действија за кои во моментов не сме во можност да споделиме детали. Во меѓувреме, за останатите обвинети учесници на Палч, Владко Кешишов, Велибор Манев и Боре Видевски, кои се обвинети за две грабнувања и две убиства на свиреп начин, како и таткото на Вања, Александр Георчевски, кој е обвинет за помагање при грабнување, Советот на судиот Кривичниот суд веќе го оцени обвинението, а предмет ке го распоредат кај надлежен судија. По разгледување и ценење на актот, како и доставените приговори изјавени против обвинението од страна на одбраната на обвинетите. Донесено е решение со кое приговорите на одбраната се одбиваат како неосновани, а обвинителниот акт се одобрува во целост. Иако винителството водеше две истраги од кои едната финишираше со обвинение за супартиците на Палевски и таткото на Малата Вања, а друга за екстрадираниот од Палевски Палчо, сепак очекувано е да им се суди на сите заедно во еден предмет. Лјупчо Палевски Палчо на 5 јуни не гираше вина во обвинителството, а според неофициални извори, тој имал и алиби за периодот кога се случи убиството. Од тоа што досега официјално познато од истражните органи, Палевски на 27 ноември лани им давал насоки на Кешишов, Манев и Видевски со автомобилот на претходно убиениот од Панча Жежовски да ја грабнат вања од зградата. Сознанијата за незиното излегување ги имале од незиниот татко. Откако ја киднапирали и ставиле во автомобил, по патим се приклучил и Палевски и заедно со Патиле кон Бразда, каде е извршено убиството на 14 годишното девојче. Палевски потоа беше во бегство во Турција, а тројцата со извршители кои на 6 декември беа уапсени, признаа вина. Палчо помина неколку месеци во притвор во Баликесир, пошто беше депортиран во Скопскиот затвор Шутка.